Ова што ви изгледам како од поплава излезен е затоа што му помагав на комшијата Коки, му пукна цевка. Па почна да се дере. Иди, комши! Помагај, најди чаре, комши! Помош! Затоа сега сум пред јавното претпријатие Водовод и канализација, каде господин Зоран ќе ми даде одговор на прашањето на Коки. Кој е одговорен за дефект на водоводна цевка што се наоѓа пред водомерот во станот? Да одиме. Ингеренциите на јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје согласно законските нормативи се до главната водомерна шахта. Инсталацијата од водомерната шахта до становите е ингеренција на станарите. Самото ова покажува дека и санирањето на дефектите е ингеренција на станарите. Јас само би апелирал до станарите да не вршат самите санирање на овие дефекти со цел да не настанат дополнителни штети, бидејќи за тоа постојат професионални водоинсталатерски институции. Ви благодарам. За жал, Водовод не може да ни помогнат на терен, но затоа господин Зоран беше супер фин и ни помогна да најдеме мајстори за Коки. Затоа, брзо реагирајте и брзо прашувајте на самопрашај.мк.